Поради големата организација, измени во сообраќајниот режим во централното градско подрачје на Штип беа неминовни. Во насока на одржување и организирање на самата манифестација, веќе до јавноста е проследено дека дел од централното градско подрачје ќе биде затворено за сообраќај, така да ќе имаме отежнато движење во централното градско подрачје со автомобили. Градоначалникот Јорданов денеска упати апел штипјани да се воздржат од автомобилите во центарот на градот. Еве, ја користам оваа прилика да апелирам и да замолам за трпение кај штипјани кои што следните неколку денови ќе го користат центарот на градот, да, еве, имаат информација дека поголем дел од централното градско подрачје ќе биде затворено за сообраќај и се надевам дека ќе се прилагодат на овој изменет сообраќаен режим за да функционираме нормално овие денови. За граѓаните од подалечните населби, Јорданов најави организиран превоз. Во подалечните населби и локации од центарот на градот, истите ќе можат со јавниот градски превоз, со линиите кои што ќе ги има јавното претпријатие Стипион воспоставени од петок до практично сабота, да се пренесуваат до локацијата каде што ќе се одржува познатата манифестација Пастрмалијада. Огромниот број на присутни во организацијата ја стави и потребата од мобилни јавни тоалети. Секако дека, како и секоја година, и оваа година на локации предвидени во рамки на самиот настан ќе бидат поставени јавни тоалети за сите гости кои што ќе дојдат од страна.